Започна пријавувањето за пинг-понг турнирот Велес Опен 2014. За разлика од претходно, турнирот годинава има натпреварувачки карактер, а учество веќе пријавиле најдобрите пинг-понг играчи од земјава. Ќе се игра според стандардите на Интернационалната пинг-понг федерација, а за најдобрите е обезбеден богат фонд на награди. Турнирот ќе се одржи в четврток на 23 октомври во 10 часот, а пријавувањето може да се изврши најдоцна половина час пред почетокот на истиот. Ќе се одржи на 23 октомври во четврток, значи е неработен ден и создава можност за сите натпреварувачи кои што се натпреваруваат во Лигата на Пинг-понг Федерација на Македонија да можат да учествуваат на овој турнир. Котизацијата е 200 денари од учесник. Исто така предвидовме оваа година богат награден фонд и тоа е 6000 денари за прво освоено место, 4000 денари за второ и 2000 денари за третото место. Секој од учесниците треба да поседува сопствена опрема. Според Табаков, турнирот веќе има поддршка и од Пинг-понг Федерацијата на Македонија, која логистички ќе го помогне. Идејата за овој турнир, на кој учество ќе земат не само играчи од Велес, туку од цела Македонија, потекнала од рекреативците, кои редовно го трошат слободното време играјќи пинг-понг. Турнирот е предвиден да биде во машка и женска категорија, во поединечна конкуренција и во парови. Очекуваме голема бројка во делот на машката конкуренција, меѓутоа, еве, ја користиме приликата да ги поканиме и сите девојки, и сите оние кои што можат да се натпреваруваат во женската конкуренција. Исто така, котизацијата важи, едната котизација која што веќе ќе се уплати од 200 денари важи и во поединечна и во парови, значи една котизација ќе се уплатува. Во последно време сѐ поголем е бројот на велешани кои ја посетуваат спортската сала и рекреативно се занимаваат со пинг-понг.